се одбројуваше до крајот првото полувреме кога фудбалската тензија вообичаена за дерби дуелите како овој во Тетово наместо на теренот заврши во потрибинскиот простор. Во 44-та минута гостинскиот дефанзивец Ambouret доби директен црвен картон затоа што без топка гудри Али, фудбалерот на Ренова заработи жолт. Пред да излезе од теренот, интернационалецот од Габон Ambouret не пропушти дополнително да ги зоврие страстите. Одговорот дошол уште при влегувањето во ходникот што води кон соблекувалните. Бил нападнат од непознати лица. Ambouret веднаш е пренесен во клиничкиот центар во Тетово, а потоа бил префрлен во болница во Скопје. Како реакција, уплашените фудбалери на Македонија одбија да се вратат на теренот и да го продолжат на преводот. А додека се играше фудбал, Македонија беше по-конкретна, имаше повеќе шанси и затоа водеше со голот на Вашингтон во 39-та минута. Неговите фудбалери се чини дека полека ја губат средината на теренот, но еве во таква ситуација може да бидат опасни. Глигоров, голема шанса. Силекс води со 1:0. 62-та минута од надпреварот. Нема простор за никакво тактизирање, иако имам впечаток дека и при резултат 0:0 не беше Пелистер во ситуација. Игра повлечено, Миранда прекрасно враќа. 1:1. Феноменален погодок на Миранда. Меджат Хусин во поглед на замените, на корекција во играта, да видиме сега. Прекршок во 16-тикот и Савревели има пенал за Пелистер. 1:1 против Симов. Тодоровски бие, Пелистер води со 2:1. Втор гол на Тодоровски во оваа сезона. Димитровски. Ке има 2 минути продолжување, шанса за Пелистер и 3:1, овој надпревар е решен. На истекот на регуларното време, брза акција, Главевски за 3:1 и за победа на Пелистер на овој надпревар.